Секоја која недела ново задолжување. Државата со несмалено темпо продолжува да позајмува пари на домашниот финансиски пазар. Денеска се задолжи за 7,4 милиони евра, кои ќе треба да се вратат по една година, со камата од 1,5, односно 1,7 од 100. Ако предпоставиме дека Македонија има 2 милиони жители, во моментов како резултат на јавниот долг, секој од нив должи по 1962 евра. Пред 5 години или во 2010-та, оваа сума беше двојно пониска и изнесуваше 968 евра. Според поранешниот министер за финансии Никола Поповски, станува збор за абсурдна и неодржлива политика на власта, која мора да запре. Парите ќе ги враќаат нашите деца, и тоа не е флоскула, бидејќи во последно време владата се почесто се задолжува со 10-годишни и 15-годишни државни обврзници, вели Поповски. Та не се задолжува веќе за да ги враќа старите долгови, туку се задолжува за нови трошења кои најчесто се така наречени непродуктивни, пензии, плати, вработувања и така на корупција. Делот овие задолжувања завршуваат во корупција и парите ги се враќаат по 10 години и секој нареден месец се повеќе такви обврзници гледаме, што мислам дека е една испуштена од раце фискална политика на владата и општо една макроекономска политика испуштена од раце тотално, таа веќе нема никаква основа во економијата, тоа е само една политика на преживување на владата. Според Поповски, симптоматично е што кај најголем дел од аукциите на државни харти од вредност, понудата на пари е во ист толкав износ, колкава што и побарувачката на Министерството за финансии. Кои се тие банки што точно имаат понуда толку колку што бара власта? Се плашам дека власта најмногу позајмува од другите јавни институции во моментов, од независни агенции, како што се регулаторни комисии, од јавни предпријатија кои се приморани политички да купуваат обврзници од резот, што е крајно дефетистички лоша позиција, па дури и се плашам дека не е ни законска јавни предпријатија да купуваат обврзници по наклон на владата. Како резултат на претходни задолжувања, државата утре треба да врати 5,4 милиони, а до крајот на септември вкупно 40 милиони евра. Јавниот долг, според податоците на Министерството за финансии, заклучно со вториот квартал на 2015-та, достигна 3,92 милијарди евра или 43,7% од бруто домашниот производ.